me souvecchia Ogan pod zvezdite Ne sum zvezda što sjaje vo noćite Vo ovoj čas čustuvam Eden bel konj umira Nagradite na nekoja planina Mojo dom od ime to daleku je Puštete me da ja vidam svetlina ta Sonca ta denes silno neka sveta I pticite da se vratat na jug Preparajte vino, ispijeno je Jedinstveno što možam, je da izlezam Zo vas na paradite Preparajte vino, ispijeno je Jedinstveno što možam, je da Си до тие луѓе си имаат своји судбини, своји професии, секој работел по нешто. Се до 11. јануари 2016. Кога приказната дека треба да се соберете, конечно ги урива егата на поединците за да направи од поединци колектив. Се собираат и решаваат да настапат. И настапуваат, ми се чини, на 12. февруари на Бубамара. И тогаш сваќаа дека без старец нема ударец. Ајде да пробаме уште еднаш, да покажеме дека не сме дале се од себе, дека можеме уште нешто. Da se vrata na nju Една изворена екипа која седи спроти мене, екипа која е стожерник во најдолгиот период на групата, низ која минале, речи си, 20 и нешто луѓе. Шестмина луѓе, секој реков сам за себе, е вистинска приказна. Ритм секцијата е онаа која е најзначајната, таа е врз која се гради сето останато индивидуално на секој музичар. Сашо Ангелов, Сале, да вика. Е човек кој тапаните ги има исто како што Перо ка ми каза своевремено влечен некаков контрабас, сите други си ги влечели лесните инструменти. Тој има најтешка работа, секогаш мора најголемиот не сметајќи го и клавијатуристот, кој исто така мора, нели, да изведе куп инструментариум. Најтешка да работа да ги намести тапаните. Јас сум по струка економист и по професија имав ретка среќа да работам на струката сите овие години. Значи, вработен сум во Народната банка на Република Македонија. Во својот работен период ги поминав сите позиции, од најниските до највисоките. Како успеваш од работа, после два веќе си тапанер, до да. Два си економист? Значи, поставив три цели во животот, прво семејство, второ професија, нели? Трето, најважното, мислам дека е најважно, музиката.
Има една анекдота, вели дека ти си ги собирал парите после секој концерт на Меморија, па, дали немале доверба во другите, а ти дека си бил економист? Па, другар ми Перост често пати ме представуваше као профил благајник, нели, нормално на сите концерти, а му кажував дека не сум благајник, дека сум дипломиран економист, има разлика, нели? Меѓуто имаме ние профил кој може да ги борави парите. Така, во еден момент проев една вреќа пари, не знам ни колко беше, и не ги добрив, пошто се колата се клаткаше. Стално ми паѓа купчињата, не ме бива за тоа. Тоа е човекот кој е стожерот, неговиот удар се слуша надалеку. Меморија е македонска музичка историја. Меморија е еден од темелите, еден од базите на кои се издига македонската музичка историја, особено во сегментот на поп-рок музиката. Историјата на македонската рок-н-рол музика некаде во незините почетоци, не би рекол баш почетоци, меѓутоа најзвездени моменти можеби ги одбележува групата Меморија. Оваа група докажа дека има име кое што е навистина показател за македонскава рок-н-рол сцена, да речеме и поп пошироко. Прав македонски рок-н-рол бенд. Не би кажал ништо повеќе, гениални се. Ја сакам историјата, али они не се само историја, они се и продолжение на историјата. Феноменално. Море, дај, дај, уште една, нека биде ова последна. Лошите мисли да ги напијам. Море, дај, дај, уште една, нека биде ова последна. Лошите мисли да ги напијам. Од душава да ги истерам. Бане Попович, кој за секогаш со Меморија ќе остане во една прекрасна приказна за една од можеби сите балади им се убави, покажува и албумот кој е специјално објавен со таа цел за повратничкиот концерт, нашите слики. Почетоците се со концертот на Бело Дугме 74-та година, кога го гледаш некој си Брегович таму што него не познаваш и си викаш, е, ово е патот што ќе ме води цел живот. Па почнуваат гитарите да се купуваат. Прво се сонуваат гитарите, па доаѓа периодот кога ги купуваш. Томато е посебна врата и посебна приказна? Да, Томато е некако надградба на точно на гитарата. Значи, се движиш у музички води, имавме концерти, работев у МТВ и се отвара една нова врата за која ја не сум и ни сонувал. Дека ќе почнеш да се бавиш со видеопродукција. Бидејќи почетокот мој беше да се бавам со аудиопродукција, да снимам аудио, да, бендови, да се занимаваш со тоа што цел живот си го сањал. Благодарение на тогашната постава на МТВ и сега е покоен Душко Караманолевски, ја отворив некоја нова врата. Поточно он ми ја покажа дека на аудиото има и видео да згора и така почнав да се бавам со таа работа, а после многу години, или поточно пред 18 години, настана Томат. Исти
Тоа време што нимавме настапи колку во Македонија, повеќе надвор од Македонија. Значи, Нино знае, сме свирели во Ниш, сме свирели во Бор, сме свирели во Белград за една вечер три свирки. За оние кои што не знаат, јас, Бети, Верче Панделовски и Сури од Студени нозе, кои што не знам дали се тука, бевме дел од пратичките вокали на многу концерти на група Меморија и тоа е група која што на вистина ќе биде запаметена и за нашите генерации, а верувам и за по-младава генерација, затоа што тоа е музика која што ќе се памети за секогаш. Ово ни беше убаво и на промоцијата, како и тогаш. Многу убави времења, песни. Посакувам се најубава успех на концертот. Меморија е бенд кој најмногу, најповеќе пати настапува во Домот на младите во Шлипне. Мислам дека повеќе од 10 пати. Сите постави кои што постоела групата, почнувајќи од првата некаде, може би, 84-та година, со Јаблан, со Антонио Домитриевски, па и би го ставил тука најзначајниот концерт за Домот на младите, ја верувам дека и во добро сеќавање и добра меморија на групата Меморија, нели? Тој легендарен концерт кој што го коментираме ден денес, нели, после 25-6 години. Одиме со Венко и групата Bodyguards во Штип и треба да свириме таму. Бошко е главен, го знаеме кој е Бошко. Дрмрн за тој светот таму, рок-н-рол во Штип. И вака велат, овде, на овој простор, Меморија донеса околу 3800 луѓе. И сега ние треба тоа да го скинеш рекордот. Секој рок-н-рол бенд кој ќе свири сака да биде најдобар. И викаме, чека се, дали ќе јас ќе соберам толку публика? Ние немаме среќа. Тоа, она времето се истури после. И ни попадна зриката. Ама во секој случај, мислам дека Меморија во нивно време, не само во Штип, сега да има рекорд постигнато во вака лайф настапи, во живо. Мислам и десеја дека ќе успеа. И сите бебе задоволни, освен Перука ми каза, вика, не малко, абе, не може врз други да дојдат, не може, не, сепак Штипне ли мало место е. Не, ќе правим уште нешто. И така бидна концертот преку летото, со многу голема посета, може би над 3000 луѓе. Песните беа толку убави, веднаш влага Вуво и ние. Пратечите вокали, колку што паметам, дури и сами ги смислувавме во самиот момент. Нена, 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 јави се. Нена, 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 те побарај не. Нена, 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 бакни ме. Нена, нена, нена. Тоа беа
незаборавни времења, патувавме со воз, се возевме со такси, брзавме да стигнеме, да не стигнеме. Ја бев со нише. Најмалиот беше со нас. Ја бев со нише. Така. Така што тоа беа времења, се сеќам кога во воз патувајќи на кај ниш лежа полиција да бара дрога. Што сте музичари? Аха, отвара гитарите. Има дрога, нема. Како бе музичари, тој кажа дрога да нема бе. Можно ли е? Ние не бевме ни свесни колку беше тоа популарно таму. Дури кога ќе отидевме на концерти надвор од Скопје, кога ќе видиш публиката како те прима и како ги знае песните, пее со нас. Транспарент имаше, например, јас сега на жената и кажувам, Транспарент пишуваше Меморија, македонски Дюран Дюран. Знаеш, нас не е смешно сега од овој аспект, ама стварно тоа што се чудевме, како може толку да на тоа време, кај што немаше доволно застапаност, например, преку интернет, како сега што имаат медиумски, да. Не постоја ништо, луѓето толку да не ги знае и песните и да ги пеат. Дајде. Татко му оперски пејач, Георги Божиков, еден доајен, мајка му исто оперска пејачка. И никогаш не сум знаел зашто го викаат Мичо, а полесно би било да го викаат Диме. Од Димитар Божиков Мичо. Ја сум сликар по образование. Може да кажам дека сум најболји сликар меѓу гитаристи и најболји гитариста меѓу сликариве. Плюс и најболји рибар меѓу гитаристиве и најболји гитарист меѓу рибариве. Тоа е докажано. Дружбата ја надминува музиката. Значи, не сме тие исти луѓе што бевме како порано. Сите, како што ти ги рече, исто суетите сме ги надминале, секој си решил таа работа. И кој дошел на проба се уверил и видел дека пробите се стварно профи и звучат топ. Така да и ова што го правиме сега е исто на тоа него. Која ти е најдрагата песна на Меморија? Гитарленд. Октомврски дождове ми е, пошто и моја мијута и така звучи у тој стил што сакав да го свириме. И можам да кажам дека Снежо Снежана ми е онака една песмица која така ми е при срце. Не знам зашто, ама ме тера да... Ке изведе ти незен, или? Па, сигурно. Сите песни ми се допадна, они се некое, како да ви кажам, ко продолжение на мојата лева патика или по група, така да ние се разбираме. Исти песни пееме, ист воздух мирисаме и исто живееме, тоа е тоа. Ми се допаѓа многу моите слики од Меморија и ми се допаѓа нивната обработка на оваа народната песма што е со Црна се чума зададе. Сварно е направена многу интересно и на еден начин гитарски ја има Мичо многу убаво решено и Тоше Поп Симонови е сварно еден продуцент кој што ја стално викам да е штета што не работи затоа што по мене они ден денеска да седне е продуцент од светски калибар. Чува за да
Тоа е добро што тогаш песните се слуша, а сега габи деца што тоа е моите ќерки, кога не, тато шувај се песни, зарад тоа време такви песни имало. Тоа е правата. Уу, се знае. Огън по звездите ми беше, ми не обилени песни. Има доблесна работа затоа што изучува нови кадри, создава нови кадри во различни сегменти на музицирање. Има студио приватно кој се вика Enterprise. И од таму кој ќе влезете внатре еден куп младјарија, иднина на оваа професија музичка естрадна. Некој ден кога ќе сретнете некој од нив и кој ќе ви каже дека доаѓа од академијата, училиштето на Валентино Скендеровски, знаете дека добил добра подковка. Згора и продуцент е и на првиот албум на Меморија, Валентино Тино Скендеровски. Се враќаш на Меморија, како гледаш Меморија на целата за... оваа ситуација околу реинкарнацијата на групата, на Меморија песните? Меморија за мене представува многу... еден дел од мојот живот кој има многу, многу голем печат ударено врз тоа како сум се развивал како музичар или како човек понатаму. Не заради тоа што заради музиката која што сме ја правеле, туку токму заради дружењето. Има ли песна која ти се допаѓа? Јас сум изврзан со уште еден член, јас сум кум на Поцет, кумови сме. Рекав, јас како црева сте изврзани. Добро, кажи ми, ме интересира две работи. Прави некој посебно редослед на песните за концертов или сите заедно правите некаква плейлиста? Па генерално Перо има идеја за тоа кој треба да биде. Ај знам за кој треба да биде редоследот, меѓутоа мислам дека на крај заедно го дотеруваме, се уште не сме го дефинирале. И кога ќе видиш на крај се гледа дека редоследот на тие песни што ќе ги изведуваме има некаква логика, има некаква. И во тој редослед каде е твојата? Јас моја песна во Меморија немам. Имам многу аранжмани. Моја најомилена песна е Возови. Тоа е за Белјана, моето кумашинче на Поца. Секогаш останувам сам, бројам денови, ноќи не спани, преконат коморници, помислувам дека е крај, Враќањето на Меморија во оваа постава е и наше враќање во тоа време. Без оглед што ние можеби нема се правиме на сцена да свириме, ама знаеш мене морници ме лазат кога ја слушам Огън под звездите. Се сеќам како јас сум бил во тоа време, како јас сум ја свирал, како Ице ја свирал, токму првиот концерт во животот голем ни бил на овој простор, Романскиот културен центар, знае Нино, знае на Ице. Тоа било тогаш да собереш 400-500 луѓе, како сега да собереш 5000. Значи тогаш македонски бендови било научна фантастика да направат концерт. А цели хали. Така е. Цели хали бе. Времето беше такво кое магија беше да бидеш во рок бенд. Денес е магија нешто друго, веројатно некакви други предизвици. Имавме некоја среќа, бевме во тоа време дел од таа југословенска рок сцена, која што еве ја имам прилика и да прочитам. Западните медиуми се бавеа како чудо, значи, една од трите или четврта, да кажеме, европска
рок сцена беше југословенската рок сцена. Ние имахме среќа да видиме дел од таа и може би мал сегмент, ама сепак. Мал сегмент, ама ето. Ги уживавме тие благодети од тоа време. И навистина еден од најубавите мои концерти на кои што сум присуствувал, тоа е Сулјан 83-та година, бев со извидници во Сарај, повредив нога со мотор, спиев на земја во некаков шатор импровизиран и така дајде. Истата вечер отидов до Сулјан и се вратив назад во Сарај, затоа што сакав да присуствувам, имав само 13-14 години. Еден од најискрените, најубавите концерти, тоа беше доживеа за мене. Дали може би мене ме повела атмосфера, ме понела, не знам, некаква енергија, некаква емоција, али тоа е дефинитивно еден од моите најубави концерти. Тогаш беа Перо на бас, беше Ице гитара, беше Тони Димитриевски бубањ, Јаблан пееше и, ја не знам, клавир, мислам дека Тино Скендеровски свиреше тогаш, ако не се лажем, или може би Дејан Кузмановски, не се сеќам, не е битно. Али тоа е едно од најубавите ствари, тоа е нешто што ја го носам као во подсвеста, го носам као еден убав спомен. Братце, море! Дај ги затвориш очите, пробај, некој луѓа ќе сака. Кој е, внимавајте, глумец, моторџија, басист, растурил многу групи, ама за среќа направил уште повеќе. Деловен човек, води фирма KLS која организира комплетни ивенти, а инако е басист, инако е на јазик силен. Ако ги слушате приказните, ќе кажете не, ова не е приказна на еден човек, ова се неколку луѓе во една иста приказна, и може да ги разделите како сакате, еден човек кој има неверојатно интересно минато, си го надградува. Еве, без овој човек, најверојатно ни Меморија не би можела повторно се собере, неговата упорност е една од причините. Тоа е Петар Георгиевски, краткиот иначе. Па ти кажа само 1% тоа што сум ја. А јас сега ќе кажам само 6% и ќе завршиме многу просто. Значи, сем тоа што го спомна во моментот, многу кратко со Мичи и со Цали имаме правено музика за серијата Бумбари, која е култна серија во Македонија. Имам правено музика за Трзвијат Скопје 2, имам правено музика за многу филмови и театри. Тоа многу малку знаат и денеска, пошто зборуваме работи што многу малку луѓето знаат за нас, пробам и тоа да го соопштам. Последна Жорж, не е сам, со својата сенка. Гледаше со поглед на зверка и се уште млад, уморен од третата смена. Тој губеше зди, сакаше за промена жена. Перо, ти е зареден басиста со менаџерски квалификации невидени. Тоа се вредни луѓе, поготово Петар Георгиевски, кај ми каза, кој што е незатно близок човек, еден од клучните во животот. Така, близки сме, се дружиме и пиеме кафе. Драго ми е што после толку години ќе може да го почувствува, но што јас секојдневно го работам и го чувствувам. Првиот наш концерт, кој беше во Скопје 86-та година, кога заврши нашиот настап, значи свиревме три песни на некој фестивал, се качи Антонио Димитриевски, мислам дека беше пред 50 минути. Се качи на бина, кога заврши нашиот настап, и побара од нас телефон. Вие сте дечки супер, јас сум од Меморија Бубњарот, вика сакам да бидете гости на нашиот концерт. И така и беше. Значи, тоа беше нашиот прв настап, вториот беше, бевме гости на концертот на Меморија. Втората ситуација што ја уважавам, и што сакам да пофалам, е кога направивме тонска проба, јас имав една глупа гитара, ефтина некоја од 100-150 марки, не знам, чудо, и пробував да свирам на неја, не звучеше никако. Се свртев на кај Перо и го прашав, Перо, он јаше некој ибанес, устари ден денес го памтам, ко мало дете. Однака. Значи, Перо, извини, може ли бас гитара? Нема проблем. Перо, кој што е Перо, така кој што е. Значи, тоа се двете ситуации ради тоа што тука говорам. Нема вечно знај.
во тоа беше време беше продуцент во македонската радио телевизија и тој ги викна измеѓу нас Зијан, мислам дека беа Ареа, они снимаја, така почна она поде, мислам, поврзана со него и со таа куќа, што и ден денеска трае, мислам. И се знаеме по многу свирки, од МКЦ тогашен, штафети, низ Македонија, низ Југославија, секаде се среќававме и се дружавме, што да кажем, така. Иако и пред него имало пејачи во групата и по него. Но тоа е оној по кој чиј глас најмногу луѓето е помнат меморија. Дојде од музичко семејство и нема инструмент. Има единствен неговиот глас. Апостол Никономов, сите го знаат како поце. Еден прекрасен глас, реков од музичко семејство, семен човек, денес. Музичко семејство, да. Светајќи го Чичкото, твој, односно братот. Само него ќе го спомнам, други, има многу други. Да, на тому сигурно брат учеја. Фамилијата многу, да. Али најбитниот од сите, Константин Коци Икономов, пионерот на рок-н-ролот во Македонија. Своевремено, најдобриот виолинист, може би и во Европа, своевремено, и доктор, дипломиран. И пензионер сега. И пензионер си е сега. А он ми е тригерот за да пукнам во музика. А тоа е од раѓање, од 65-та до ден денеска. Кажи ми, кога те викнаа повторно за да го направите ова што го правите, дали беше искрено среќен, радосен или? Знаеш, тоа е едно ново искуство, повторно, во некој друго време, животно. Значи, тука е исто еден многу битен човек, најнакрај седи, се вика Евгений Каревски. Тоа ни е една од најверните сенки што имавме. Човекот заслужен за добриот звук. Не само вас, на многовина. Да, и на други. Со неверојатно музикално уво пред се, исто способен да му дадете чаша и на нејзе свири исто. Вчера прозборевме, он е сведок, вика, кога се видовме сега сите на купче, као да не сме престанале да се гледаме воопште за овие 23-4 години. И ја така се осеќав. Значи, од јануар, кога почнаме пак да вежбаме у Треска, ништо како да не се променило. Потпуно е све исто. Кога си сам и дажно е се на неја ти сети се Македонија ти нуди љубов и се. Мислам дека има прекрасен пејач. Таков глас има дечко, има перкашен, но оној убав баршун на гласот. Прескромен е Поце. Он е внук на Коци Икономов, брат учет на Сали Икономов и Влачи Икономов. Тоа се вика, не знам, јабуката или крушката паѓа под дрвото. Знаеш како е тоа. Човек се раѓа со некој работи, ако ти си окружен со тие луѓе, ако као дете идеш некаде на гости и имаш 6 години и тука се Fender појачала, Stratocaster и джез басо и бубње и шо ке правиш? Па Поце, ја го сум. И се моја идеја беше, ја го донесам во меморија. И прав погода. Еве, ден денеска, истиот темперамент, сега баш сега му викам, кога те смрзнали, сега те одмрзнали. Исто пе, исто се понаше. Прав погода. Може ми опера да свириме, ќе се снајдеш, видов ти сами, да. Така, не сме во бенд. Така, така. Но, не сме да заборавиме дека бендот имаше и други вокали. Првиот вокал, може би никој не го спомнал до сега, за жал покојниот Зоран Илиш Зоц, беше човекот кој ги отпеа Нена, еден од најголемите хитови на меморија и воопшто најголеми хитови на македонската сцена. Така е. Тука беше Александар Стефановски Јаблан, кој беше предходно член на еден од култните македонски бендови Триангл.
koji nego pobedio, ušte neko čas i sek je gotovo. No niko i neke može da me sopre, da gi sakam, sakam, sakam utra večno da trajat, da ostana za nas. Memorija sekojaš imala i dobri muzičari i dobri, osobeno dobri vokali. I jedni od i drugi od i treti od vokal na Memorija, mislim da je toliko bile drugi. Ne, Risto ako go trnemo pod listu, i Dragan da ne go zaboravime koji. Znači, Memorija imala pet vokali, tako ali, siste bile odlični pejači. Znači, odlični pejači bez ogled koji koliko imao karijera pred to ili posle to. Može li deno su ljubo izbije da bide od ljubav ubije? Zar može li utrata da počnu vat zaleja, gočljivo vino po grlo me grebe, me opiva. Знаеш, но значи тоа, дека тие сите ги почитуваат и постарите музичари и овие што доаѓаат. И тоа се нив. Многу е добро тоа што го прават, затоа што се луѓето у форма. Најголемиот дел од бендот, тоа се луѓе што се многу активни и изморедни музичари. И фали на Македонија, вакуш. Ова се некои вистини. Ова се големи вистини. Концертот ќе се деси и ќе помине. Несомнено ќе звучи перфектно, ќе изгледа супер. Знаеш, според Перо не може да излеа лошо. Тоа е човек кој што гризе, има петља, има сака да направи. И тоа јас, вака еве јавно би им сугерирал да направат и нова музика, но барем една нова песма, која што ќе остане за тоа што тоа е некаков печат, белек, мур, како сакате крстете го за идните генерации. Чувствувам задоволство. И ми е многу драго што ќе можат и младите да слушнат, да осетат таа енергија, позитивна енергија и вибрација. И посакувам се на јува на луѓето, нека се живи и здрави и нека напрати за 50 години концерт. Многу е мило што го направи тоа што ќе го направат на 18-ти и ќе бидеме дел од сета таа атмосфера. Сакам да им дадеме поддршка, ќе бидеме на концертот тогаш кога е закажено и ќе се надавам дека ќе биде интересно. Оти сите се искусни волци. Песните што ги праве, поготово на петиот албум, се песни кои што живеат. И онда е феноменална идеја да се соберат и уживо да направат еден ивент. Сигурен сум дека ќе биде и посетено и успешно. Многу е емотивно и историски, и жално е да се пропушти. Мислам дека нема подобар проект. Ако вие немате здрав темел, не може да имате ни здрава надградба. Со сиот респект кон она што денес се случува, со тиот респект на сите оние кои се може би подобри свирачи и повеќе ги сведат стеските текои, но ако вие не ги знаете собствените корени, собствената база, собствениот темел, вие не можете да одите напред во иднината. Некој многу стари навики, нови жени уморни. Исти места,
сите македонски групи последните од 17 години па до денес. Енергија која што ретко се среднува, дури од пошироките простори, меѓутоа мислам дека во Македонија е единствен. Тоа е една енергија која е изузетно дефицитарна во последниве години кај нас. Ке не вратат сите заедно, ке не сплотат, ке не обединат, ке пробаат да побудат една емоција која што може би ке каже, е, слушај, нема е за било што било, дај да продолжиме да направиме повторно нешто добро. Они се може да биде само потик за некој како нас да го направиме исто што го прават они сега. Да. Треба да видат како сме функционирале од пред 20 години, значи младите кои што немале прилика тогаш да не слушаат пред 20 години, кои што може и не били и родени, да видат дека во тоа време постоело нешто на оваа сцена, рок-н-рол сцена, кое што било квалитетно и еве трае 20 нешто години. Не пропуштајте го настанот. Ако не друго од тој аспект, да не зборувам за квалитетот на тоа што ќе се случува, за емотивниот момент, за историскиот момент, за на крајот на криштата, немаме многу можности да имаме такви нешта како што е меморија. Институција низ историјата на оваа земја кога е културата и уметноста и субкултурата во прашање. На крај, јас сум говорник, човек кој зборува пред микрофон. Но, бидејќи ова музички инвент, во смисла на представување за новинари, за колеги, за пријатели, да завршиме така. Поце може? Сакам да ви отпее една песна, просто е неверојатно. Јас го слушав на проба, иако знам како тоа звучи, го слушав на проба и ми минаа морници. Човек кој чул може би милион песни, а вели му минуваат морници од нечи интерпретација, не само заради пријателство кон нив, ви го велам искрено. Поце, шо песна е тоа? Краток фрагмент од една многу убава љубовна песна од пред 31 година. Ке ја чујат, ке ја препознаат. Дими Илиев во една телевизиска филмска драма викаше: борбата е тешка, ма ќе победиме. Можда и ќе сгрешам, можда не. Можда ќе ќе попадне. Валентино Скендеровски и Апостол Поцикано. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento. Su una vecchia terrazza davanti al golfo del Sorrento. Uno abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiaccia la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. Una catena ormai che solo in sangue dente vene sai. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza, davanti al golfo del Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza, dopo che aveva pianto, poi si schiaccia la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai. Una catena ormai
briciole in sangue dente vene sai. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. Una catena ormai che solo in sangue dinte bene assai. Che solo in sangue di te bene sai.